Христијанството на нашиве простори е дел од нашата култура. Еден народ кој што нема традиција, кој што нема своја култура, ние знаеме дека нема свој идентитет. Во основните училишта во шесто одделение сега, како што знаете и вие, се изучува предметот етика на религиите. Овој учебник, односно Новиот завет, што сега ќе им биде поделен на сите дечиња во општина Прилеп, ќе им биде како помошен материјал, така да тоа што е во самиот учебник ќе им послужи да си го продлабочат знаењето во врска со нашата православна вера. Ова е убава прилика децата кои што го немаат, еден дел од нив имаат, меѓутоа сметам дека поголемиот дел го немаат текстот на Новиот Завет или Библијата, убава прилика да ја имаат и да ја користат не само во изучувањето на овој предмет, туку и понатаму во нивниот живот, бидејќи Библијата за нас како христијани е неизбежен, треба да биде неизбежен дел од нашето живеење, нашата култура. Вкупно станува збор за 600 книги од Новиот Завет, кои ќе бидат распоредени во сите основни училишта, исто така дел од тие книги ќе останат тука и во градската библиотека Борка Талески. Учиме за тоа дека треба да бидеме добри, за тоа што ако не бидеме добри и да велиме дека веруваме, сепак треба да го покажеме тоа со дело. Тој се родил во пештера и тој му помагал многу на народот. Знам дека во Новиот Завет се зборува за Исус Христос и имаме на училиште многу учено за него.